Црквата Свети Илија во виничкото село Градец ќе добие камбанарија. Во саботата на ден Илинден се поставија камен темелите. Според најавите од изведувачот, таа треба да биде готова до крајот на овој месец. Јавното претпријатие Солидарност Виница е главен изведувач на камбанаријата во село Градец. Работите ќе започнат во понеделник на 4 август и се надеваме, доколку временските прилики го дозволат тоа, дека за месец дена ќе биде иззидана камбанаријата. Празникот Свети Илија е селска и куќна слава во селото Градец. За посетителите на црквата овој ден е добар повод за дружба со роднините, пријателите и иселениците во странство, кои во изминатите неколку недели масовно почнаа да се враќаат во своите родни краишта за годишниот одмор. Имаме многу, мисла, спонзорирано за нашата црква. Сега последен пат правиме исто како голема забава, собраваме добри пари и за камбанаријата инвестиција. Сега се се инвестира. Изградбата помага целокупното население, иселениците во странство. Како прв иницијатор ни беше поранешниот градоначалник Горан Ангелов, кој има најголема и заслуга за овие работи. После општината, сите градоначалници досегашни што се менеа на секој помагаа сите, местното население како со финансиски средства, исто така со физичка работа, нели, со активности физички. И целокупната диаспората што ни е по странство, што и ги имаме сите иселениците. Традиционално домаќините на собирот ги почестија многобројните верници со традиционално црковно гравче. Инаку, оваа е една од поновите цркви во овој крај, чија изградба заврши во 2011 година, а од тогаш па наваму секоја година традиционално на Илинден со црковен собир се прославува култот.